инсектициди, пестициди и сите останати циди. Не помага ништо, батуле, кој ќе во прашање нашиот сообраќај. Оти не се само моторите што брчат ова време. Има и други инсекти. А кои се тие ќе дознаеме по шпицата? Одиме! Са додуша, ако бидиме реални, има инсекти по телевизија што обрчат многу поки од сите овие останати инсекти што ги набројме, али ајде да не навлегваме на тата. Многу комплексна е, многу е, како да ти кажа, ако нурниме таму во длабокото, готово, пепел се направи. Ама затоа ќе нурниме во едно друго длабоко, кој сме веќе кај инсекти во собраќа. Шо е едно од најнепосакуваните нешта што можеш да и сретниш во собраќа? Абе неки штам пато да го сретни. Еј што што се влечкаш во кочи собраќа? Автошкола ве ватуле. Мислам уздужно поштовање до автошколи и почит до сите што учат да возат. Значи да се разбери. Тоа е пато, сите сме го поминале, сите некогаш сме биле таму и сите некогаш сме го блокирале со враќајо тоа. Нема бегање, тоа е процес. И се е то супер, се е то природно, без хейт, без ништо. Ама брат, кога шо може автошкола да го блокира цел со враќај, ништо не може човек. С автошкола да би ти била од оние ни црни бубачки, ни летат, ни ништо, одат се влечкат по пат. Турни ме да кини са, ме свајаш до ноджина. И ако поминиш по крај него или нешто, одма застам. Одма блокира све по пат. И да го подтурниш джаве, то ќе ти стои. А машала има некој годни вистина големи се. Значи ги ти го блокира пато што сака нека. И стално излегват од нигде никаде кај што не ги очекува. Пример дома негде одиш по скали слегваш олка автошкола на пап. И сај ти ќе шутниш. Ама ако начека жена ти од некоја страна, седиш едно време слушаш. Одиш сега што се дешава гледаш ја. Ти го шуткаш што не мрда мора олка. Што е уште појако? Значи земаш го стапнуваш со влечката. Крц прај. Креваш ногата продолжува да одиш. Дајле немат мора оклопни возила лала му. Исто кој автошколи што сакаш прај му тоа ќе си вози полега, ќе ти го блокира пато, ќе ти застани, ќе си тргни полега, никому ништо. Сам фала Богу, така се учи, ама правиме муаве топшт. Ќе видите и вие сега што блокирате со враќајот, кој ќе ви го блокира некој потам кој ќе ви биде. И мање више сите знаеме да се подстрпиме дури овие го блокират со враќај. Освен една категорија на инсекти, а тие се батуле мили драг, бенвиња. Значи БМВ возач кој што е досаден во со враќај. Тоа е страшно нешто бе брат. Мислам секоја честна овие што си возат културно. Се овде генерализираме, нормално дека има некој што вози културно БМВ. Мада се ретки ко бел носорок, ама нема врска. Ама зато сите останати возачи на БМВ, тоа е страшно нешто. До толку се не токму што ќе ти се одмили марката на возило, одлична марка, ама џаве. Си велиш бегај поарно, не купувам, не ќам да ме гледат како некој вако. И се знам дека има многу љубители на БМВ и многу корисници. Може да сте дел од исклучок, ама и да бидиме реални. Така, значи на вистинска телевизија сме. Овде за вистина да правиме муа. Да зборам само јас на темата, ај ке речиш јас нечин. Цел свет бе брат. Не е ни цела држава, цел свет. Те сегде кај да одиш исто до се дешава. Дали та марка на возило сама ги прави така луѓето не знам. Ама ако ќе видиш човек вози БМВ, бегај се е може. Значи ополиси ги 2016 оти, не можеш да знаеш што ги направи брат. Непресметливи се скрос. Е, пример е жмигавец, знаете што е жмигавец, така? Она што трепка што жмига од страна, за да најавиш на која страна ќе свртиш кај ќе одиш да знаат луѓето во собраќај. Кога имаш последен пат видено БМВ жмигавец да клад? Никога. Јас ќе ти кажам, немаш виден. Кошо рече ен комши овде кога застана полиција, отиве не даде жмигавец. Е, абе, аска го даде, фама тој дали излагна, не знам. Еве бенвиња што возат нити го дават бе батуле. Кој си ти тој тебе жмигавец да ти дај? Седи уживе кај сака ќе оди тој. Не оти нема жмигавци имат, ама некјат да ти го кажат следниот потек, ме сваќаш? Да бидеш фокусиран да нагаѓа. И може не знаат кај се жмигавците, ама затоа оние магленките, оние светлата замагла што се најдолу, тие се стално пуштени. Та додуша не знам, може да фабричко подесување. Ама сите бенвиња имаат магленки, да сите се пуштени. Имало магла, немало, не е битно. Нека свети бе батуле, БМВ врви да се знае. Кој ти е крив тебе што не ги пушташ, што ги штеди. Закај ги штеди? Да не дојди магла некоја случајно, зашто ти се во магла? Ако има магла, не вози, овие се пуштат за стално, за весь ден. Исто така фабричко подесување на БМВ, педала, како залепва, та, пуп, летнува кола. Ти возите на некој регионален пат, колона, огромна, кривина, ништо не се гледа, нема врска ватуле. Тој стапнува и тргнува да претицва 10 коли на кривина, не гледа од таму што се дешава. Ако дојди некоја кола, шо има врска, бе, тие ќе застанат. БМВ ова, ќе му застаниш, ќе се протни, шо си мислиш? Кој е тој да застанва да чека прав пат за да претица, ќе ти претица на кривина? Е, море. Аман се дишва прешбуга. Шо тој ќе му мисли, ти мисли му се ако идиш од карши. Многу непресметливи си. А и многу скокотливи си. А, не дај Боже да го претицаш ти одма, так, так, брзина да претицва. Одма скокат брат како скакулци. Зато ги клајме во категорија скакулци. Пошто и скакулците како овие непресметливи се брат, не знаеш кај ќе скокни, мож ваму ќе, мож ваму ќе, не даваш мигавец. А бога ми звуко на скакулците што го прате исто кови бенвиња да го ги квичат гумите. Тука е некаде.
како и да е, не дай Боже, на патоа, ти излези оти тоа. Ко сме веќе кај категории на инсекти, што некиш на патоа и сретниш, мораме ги спомниме лебарките. Ова да е на камионите, мислам. Брат, лебарка, имаш видено лебарка? Добро, ние во Битола скоро и да не ги среќаваме никога. Ама зато Скопје во секој стан ги има, ич да не се секире. Имаш лебарчиња тоцка, имаш олка и лебарка. Камиони цели. Кој си легниш навечер, кој ќе угасниш ламбата во Скопјето, чунки камион врви низ сова, дг-дг-дг-дг, кој ќе ода. Страшна работа. Шо сакаш прај, шо сакаш туре, гајле нема две батуле, ништо не ги ништо. Ни радиација, ни ништо, гајле нема. А Бога ми ги има со лопата гирини. Исто ко камионите по автопатишта и по регионални патишта. Значи, не дај Боже, не дај Боже, а ти се погоди да има многу камиони тој ден. А мање више секој ден има. Остана на патот тука, готово. Пошто кај патишта да не ничина и да сакаш не можеш да претицаш, тие се пече сместа и кој побрзо претица. Дали ова е со бенвето отзад тебе што пробва сите ве претица или ти да седаш, не можеш да знаеш. Кај и ти е безосет возат. Мислам, добро, јас разбирам кој си товарен и да сакаш не можеш да брзаш како било. Ма брат, има закони, има правила, не смејте да возите еден за друг, тие ќе се наредат пече с камиони. Оди претицате видам. Значи си има таму по пропис како треба, на кое растојание треба возат и така натаму. Не е битно ватул. Кој го тркала прописот, тие ги се наредат вака како домино, како аптекарски шишиња да речам, не знам како да речам. Како лебарки ги речам, е. Една по една и тера. Кој помини ги ја те видам. Треба чекаш автопат да дојде или нешто за да можеш да ги заобиколиш. За фала Богу како кај сите така и кај ни фима некој што си возат по пропис супер, што си возат и се супер. Арно, во суштина, не дај Боже начека некој на патот тоа. Јама зато и во нив има и професионалци и ептен лебар. Професионалец си знај, си држи растојание, гледа да го слободи патот кој ќе може за да можат да поминат други да не го блокира сообраќај. Да не речам мисли на сите во приказната. А овој што се ептен ептен онака камионџи, око не му трепнува ватул. Значи ќе ти го држи патот, око не му трепнува. Натре седнат ко мене вака бабачко, стомако до волано, некои има тирачки онака ги вртат воланите. Не како што вртиме ние, туку со рачката. И му се напие настега најаден, направен лепота внатре. Ќе те види дека сааш да поминеш, не те пушта ватуле, кој си ти да го помине. Ќе ти вози на средина вака на двете ленти. И на таа оттаму и на таа одвам. Ој помини ја те види. Мислам добро, освен ако имаш БМВ, тоаш можеш и преку планина да поминиш, не е проблем за тебе, знаем. И нормално не можеш само да се вози во тој камион, нешто треба се јади, треба цигара се пуши, треба се пие нешто. И возиш зад него и само гледаш летнува прво лименка, па летнува цигара, па летнува паковка од нешто што се јади, па палименка. Крај нема муавет. Одвај да чекаш автопат за да можеш да заобиколиш и да заминиш, да стигнеш кај што треба стигнеш во градот. А во градот кој инсект те очекува? Особено во туѓ град. Пајак бе ватуле, пајак. Не пајак пејачо, супер е тој. Пајак, пајак, овие коли шо крева. Значи ако има погнасно инсекче од тој пајак е веја. Кој слушнам луѓе, пајак носи среќа. Не го тепај среќа носи. Ша звореш мори маре, среќа носи пајак. Како еднаш ми нема дојсено среќа да люфни колата обавезно на мојата ода. Во тие 10 години Скопје шо живеев, може 2000 пати ми имат кренат. Правилно паркиран. Значи да сум грешил негде, да сум направил прекршок, признавам, не е проблем. Морот пред зграда иди ми ја земам од пред зграда кола. Пошто битолска регистрација шо бара таму, така. Ако аз таму живеам, не е битно. И шо е проблем кога ќе ќе да земи? Ти вели вонредна состојба, шо е то вонредна состојба? Исто ми си имаше десено јас на свирка во Скопје, колата пред кафичо паркирана регуларно, како сите шо беа паркирани регуларно. Излегвам од свирката, само мојата кола ја нема. Значи наредени едно до едно, мојата на средина. Не е последна, не е прва во паркингу како што треба да би. Сите накос овака наредени, дојдени само мојата крена. Одам да земам шо беше работата? Вонредна состојба. Шо бе војна да не фати над колата моја, па вонредна состојба. Демек ми ја спаси, а тие ела са плати си пајакот и услуга ти направи. Боже Господе, еј, страшна работа. Јас разбирам дека буџетот треба се полни, ама дај лавајте малце. Ми си имаше случајно и од платен паркинг да ми ја крени. За ти одиш со доказ, му велиш, леле дечко, извини, не е проблем, само пајако плати. Ноу ферви е, ве. А ке те најдат студент, динар скршен немаш, време немаш да се расправиш, да се позанимаваш малце. А Бога ми џаве ќе се позанимаваш и тоа. И нив тому е јасно. Зато така прат. Ама тоа, ај си велиме еден ден. Ке ме молиш, ке ме сонуваш. Ке види се како што треба и можда правда да ќе победи. А можда и не знаем. А дур да дојди тој ден, вие останете на ВТВ телевизија, уживајте во програмата и се гледаме за два дена. Поздрав!